Благодарам, почитуван претседателе. Почитувана колешке Шахпаска, динамиката на работа во собранието не може вие да ја одредувате. Вие излегувате од собрание два пати. Може утре да ви текне, да добиете наредба од некаде, повторно да излезете од собрание. Ќе престанеме со работа? Не. Кога излеговте од собранието, целта наша беше јасна и транспарентна, да го донесеме законот за формирање на Универзитетот Дамјан Груев. Излеговте, ние го донесовме. Тоа е факт. Имавте одредена дилема, почитувана колешке Шахпаска. Уствари, на крајот рековте дека овој предлог закон е последен обид наш да се додвориме на младите. Не, не знам дали ги следите сите мерки досега кои што оваа влада ги има преземено. И сега наместо да носиме сет на мерки кои што одат преку разни институции, да речеме Агенцијата за вработување, сега носиме едно системско решение, значи закон, со кој што овозможуваме да се вработат 100-те најдобри студенти во Република Македонија. Имавте дилема за, запрашавте дали студентот кој што завршил со, кој што има десетка по анатомија на, не знам, на Кирил и Методи е исти како и некој друг студент кој што имал десетка на останатите универзитети. Прочитајте го добро членот 3. Во членот 3 ја пишува самата распределба на најдобрите студенти, значи како ќе оди. 30 најдобри студенти од прворангираната високообразовна установа. Па оди 25 најдобри студенти од второрангираната, 20 најдобри студенти од треторангираната, 15 најдобри студенти од четврторангираната и 10 најдобри студенти од петторангираната високообразовна установа. И околу членот 6, ставот 7, што велите дека студентите треба да полагаат испит. Овие студенти, почитувана колешке, ќе се вработуваат во јавните установи. Значи, секој што се вработува во јавна установа го полага овој испит, така да мора и овие студенти да го полагаат испитот. И не гледам тука зошто имате дилема, се вработуваат во јавна установа. Е, сега, тоа е нивни избор, дали сакаат да се вработат во јавна установа или акционерско друштво, или ќе се вработуваат во приватните компании. Ова законско решение е можност да се вработат во јавна установа.